Викендов светиниколчани уживаа во супер забава и рок музика. По втор пат во градот се одржа Мото Собир, каде присутни беа повеќе мотоклубови од Републикава и почитуваните гости од Бугарија, Србија, Хрватска. Нашите домаќини Мотоклуб Свети Николе МЦЦ со одлична организација повторно се надминаа себе си. Почнувајќи со забавни игри, фрлање гума во далечина, влечење јаже и споро возење со мотор, каде ја покажаа својата сила, но и вештина, за веднаш потоа да продефилираат низ градот. Забавата продолжи во новиот градски парк, за која се погрижија три рок групи од Свети Николе, Штип и Куманово. Добро вечер, Свети Николе. Добро вечер за сите моторчи, добро вечер сите гости. Добродошлица и се надевам дека полека, полека ќе растеме од година во година, ќе стануваме се поголеми и поголеми, дека ова ќе прерасте во еден вистински собир. Јас нема да должам, знам дека сте желни за музика. Прво сакам да ги поздравам моите многу добри и стари пријатели, се знаеме уште од Ротхаус. Аре Brothers Band, верувам дека вечерва ќе растурат, ќе бидат во најдобро светло. А воедно сакам да доделам една благодарница, тоест едно признание на нашиот мотоклуб од Свети Николе за почеток на една бренд манифестација. Борче, да растете, со среќа нека е, со Господ напред. Секоја година ќе ве поддржувам, оваа година ги покривам Аре Brothers Band, меѓутоа еве до година држете ме за зборот. Нешто повеќе од црвена јабука ќе биде. Да сте живи и здрави!